Вратите за сите заинтересирани ученици од основните училишта за упис во Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов Штип се отворени денеска во два временски периоди, и то од 9:30 до 13 часот и од 13:30 до 17 часот. Учениците на овој отворен ден имаат можност да се запознаат со музичките инструменти, образовните профили, како и да остварат контакт со наставниците, изјави директорот Горан Кавраков. И за нас и за нив да се запознаат со тоа што ние работиме како уметничко училиште. Поголем дел од нашите граѓани и не знаат дека, можам слободно да кажам дека не знаат дека постои основно музичко училиште, така да ги запознаеме со сите оддели со кои располагаме: пијано одделот, дувачкиот оддел, гудачките инструменти, и да на лице место самите ученици ги видат инструментите и ја видат програмата по која можат да учат и од кое одделение можат секој инструмент да го изучуваат кај нас. Конкретна бројка за запишување на основците нема. Родителот на секој заинтересирано дете може да поднесе пријава за запишување, а наставниците понатаму ќе го откријат нивниот талент. Немаме конкретно, туку е отворено за сите, немаме одреден број, а тоа е само за средното музичко училиште, 34 ученика во едениот клас на теоретскиот оддел и 34 ученика во инструменталниот оддел. А основното училиште е незадолжително. Нормално секој родител, секој детенце може да поднесе пријава и да пробаме да го откриеме нивниот талент пред се и дали ќе можеме да ги задржиме, да секако знаеме дека музиката е многу битен дел од развитокот на едно дете. За запишување на средношколците во одделот во теоретскиот инструменталниот дел има слободни 34 места.